Се празни градот, поголем дел од штипјани на одмор заминуваат во ек на сезоната. Пред илинденските празници едва и да се најде слободно место во туристичките агенции за да се закаже одмор. Речиси 90% од понудите во туристичките агенции за годишни одмори веќе се зафатени. Граѓаните во ек на сезона и пред илинденските празници го закажале својот годишен одмор. Ексклузивни понуди има за Бугарија, а граѓаните ја бараат и Грција. Од туристичките агенции посочуваат дека понуди има за сечиј џеп, согласно барањата на граѓаните, начинот на сместување, превоз и слично. За соседна Бугарија, на пример, цените се движат од околу 250 до 270 евра од лице. Во моментот се наоѓаме во полнек на сезоната или во самиот шпиц на сезоната. Пред неколку дена започна и трае за време и на претстојните илинденски празници кои што ни следуваат и некаде до 15 август. Така да капацитетите речиси се веќе исполнети повеќе од 90%. Ние во моментот нудиме ексклузивни програми за Бугарија, Несебар и Сончев брег, каде што имаме и најголем интерес во поглед на побарувачката за одмори за оваа година. Да, па веќе полека, но сигурно се празни градот, така да имаме се поголем наплив на туристи, односно на луѓе кои што сакаат да заминат за токму овој период, односно во шпицот на сезоната или во полнек на сезона, кога практично започнуваат и одморите на повеќето текстилни конфекции во градот Штип како што ги имаме, па сите заминуваат на некој си така наречен колективен одмор и затоа напливот е малку поголем вообичаено од другите термини од сезоната. Дел од граѓаните веќе биле на одмор. Мал дел велат дека оваа година нема да заминат на летување, но најголем дел од штипјани одмор закажале од 1 август. Тешка работа. Зошто? Па нема се пари, малку немаштија и затоа. До година здрави и живи. Претходните години бевме Грција, Охрид, ама сега оваа година ќе прескокне. Да, бевме на одмор ние. Каде? Во Грција. Скапо ли е? Па, средно. У раните месеци, ако отидеш, малку е по, баш у сезоната е скап. Оваа сезона поголем дел од барањата на граѓаните за одмор се надвор од границите на државата.